Се беше супер. Едно време само со имавме проблем со и двајцата, со кочнизите. Не знам дали од ладно, дали од висина, дали од цело време што е наопаку точекот, пошто знаеш како ти кратко да го носиш наопаку точекот со хидролика кочници, кога ќе го превртиш, треба малце кочницава да заиграш, да. За да се направи притисок. А овде беа тоа рачуни со саат и се носел. Абе, да не е имав... собрано од ладно улјето бе. Не знам што се деси. Хидроуликата е намалена. Не знам намалена што се деси, меѓутоа имавме проблем со предните кочници, 20-та. Со ама предните. Што е проблемот? Као секјаш дека не стискаат пакните? Не бе празно, стискат... не бе ти стискаш, скроз ти оди до крај. Тоа бе хидроуликата. Нема притисок. Вискозноста на улјето, на цвет, на... И врти тркалово ме, разбираш, нема не, некој. Значи не стиска... И после мора да дрискаш малце, така, за малце да фати, тогаш ајде тргаме. Разбираш, таков е моментот. Значи не дека е дискот замрзнат па пакна не, баде, него тебе не, пакната до дискот уопште не ти стига. Да бе. Е, нема клибоите, е... не буткаат. Хидроуликата е отидена. Клибоите не буткаат. И... Ај ради притисок бе чече, ти си на 6000 метра. И тоа има врска, да. И затоа не ги ни пумпаме гумите нормално, него по, по мал притисок. Го сваќаш моментал? Како се искачуваш надморска, ќе се шири гумата? Абе, све што имавме онакво пакувано. И три... Све беше надуено, мислам, тоа е нормално, нели? Све страната што имаш, не знам, ориста, стенини, такви за брзо готвен жиле, све беа... Си го правил доле на притисок толку паскали и сега се качуваш доле, не, помал притисок и ствари ве се шират. Да. Тоа е нормална цивилизација. Какви детали мора се внимават? Не, ова на све, дури... И пукне гумата и пукне било што. Не само за тоа, не има... Стварно, ви си имали дуплата гума? О, на ова, сега, на последнава, човече, немавме ни еден дефект на луѓе, ми викам, ни гума не ни се дупна. Ама, кочница, возите... Окей. Возите со ова, со течноста? Да, ама и двајцата имавме, по едно тркало ни беше со течност, друго ни беше со внатрешно. Okay. Ама немаше ни да прсне од негде да видиш, дека не, немавме ни еден дефект, освен се со кочниците што го зборам моментов што се случи. Ама тоа, пак ќе кажам, не као дефект, него... Добре, сплетна околност. Сплетна околност, да си таму, инако после тоа дојаш кочницава работи. Тоа е бето, тоа е висината е. Така да тоа е очекувано. До одреден момент, ама беше многу јако што ништо, никаков дефект немавме, никакви посериозни здравствени проблеми немавме. Натура. Да, баш беше ова да се вратиш. Дури мене поише ми го штетија, тоа чеков по авиони што го фрлале. А, тоа си. На рамот знам, она кузне што го мечеле врз него и тако далје, него ние таму ше имавме ситуација. Дај ми малце детали за Байков, шо према носиш нагоре. Тоа е чудо точак што... Не, бе чудо точак. Стандард некој. Фул суспензион точак. Трекот што го кажа, не тоа беше друг, тоа е Скот. Ова е Скот, Скот Genius, 150 мм travel напред, 150 назад. Да речеме некој маунтин, некој ол маунтин точак. Карбон е фул? Карбон е предниот дел, задниот триголник алуминиум. Добро. Да, тој еден пута 12. One by, па добеш. Да, сега така ги прават, нема. Да, сега и сакаш не. Ова, ја не ја сакам за full тоа. Full suspension нема такви, да. Ама индустријава не ја сакам, пошто знаеш како еден пута 12 или предходен еден пута 11, тоа ти е најскапа варијанта. Ти го ќе земеш 2 пута 10, 2 пута 11, 3 пута 10, 3 пута 10, тоа многу, многу ултра поевтино. Да. Да го смениш кога ќе дое моментот, да, дали потрошен материјал, ова човече е многу скапо. Нели ланецот многу се криви па се. Не, тоа ќе те прашам, не те нервира бе, еден 12 тоа. Те нервира како не те нервира? Те нервира? Касетата позади на овој? Песка. Песка со тоа што сега ставив, имав 34 е фабрички напред, 34-51. А земав, баш од кај Лаки го земав тоа, неговата шебна ја земав 28-ица. Предна? Да, за да ми биде полесно. А, уште помалец. И знаеш што се случи? Збориме за зубчаников. За предниот зубчаник напред, да, за да биде полесно вртењето на таа висина. Да го земе в лефти, тоа ќе ми беше уште полесно, 22-42. Да. Например, ама тој за надоле не е толку како овој. И се компензираш. И полесен и тако далје, и тако далје. Али, точакот беше целосно запечен. Како мислиш? Од солта вамо. Пошто таму е пустина е ова, и е најсувото место на светот. Ова, Атакама. И на секад имаш сол, ама сол, како, газиш по солона како корки. Така, газиш подлогата ти цело време сол. Како? Од карпите? Од што е таа сол? Соленија зерата се, кај што кампувавме на дверите. У ствари, Охос дел Салладо е, очите на солениот. Разбираш превод.
Фул со сол. И тоа, пази, ние не влегувавме да у езерата со точаци, него што седеше тоа го таму, ветер цело време дува, носи, да. Лудило. Да бе, влага, има сол, лудило. Паске се исуши. Знам на... Кај мене имав проблеми со отварање со... со... Тоа може да ти зајабе компоненти. Како може... не може, амортизиров не ми работи, например, пет минутко што треба. Сега круте целиот чеќе, да, пред чиле беше путер, сега крут, као да не сум го сервизирав со години. Абе, тоа да. Материјали се... На Рус почнаа жици да му пукаат од сите страни. Абе, лудило, од две недели на сол. Ако возите на Марс, не ама, возите. Ама да, ете, гледаш, тие са последиците на... Тоа на, треба на ви се, да ви се јават од Скот, човече, вие им правите најјак тест на, на материјал. Може ли, може. Да, да, да. Леле, да. Јако.